Име на предметот: уметничка слика, пејсаж, современа уметност. Автор: Борислав Трајковски, Битола. Период: создадена 1971 година. Потекло: депо за дела од современата ликовна уметност, изложена во Одделот за современа уметност на Националната установа Завод и музеј Битола. Материјал и техника: ленено платно, маслени бои. Димензии: 100 на 70 сантими. Кратка приказна. Пејсаж, насликан нереалистички, туку со помош на геометриски тела. На крајната лева страна од сликата, кон нејзиниот горен дел, е насликана топка што претставува крошна од дрво. Под неа се два тенки цилиндри, стеблото на дрвото. Одлево надесно од сликата до самиот нејзин крај се неправилни квадрати и коцки насликани со различни бои и обрабени со дебели црни линии. Тие претставуваат дел од поле на кое има ниви обрабени со бразди. На најгорниот дел од сликата претставен е дел од небото, повторно со неправилни геометриски форми кои се разликуваат од долниот дел по тоа што се послободно насликани со широки потези на четката, додека во долниот дел повеќе користи шпакла за погусто нанесување на боја отколку четка. Иако пејсажот е насликан со геометриски форми и поделен со црни линии, сепак ни ја асоцира неговата есенска атмосфера, која е идентична со чувствата на авторот: меланхолична, осамена, предвечерна. Ова е така нареченото експресионистичко сликарство, во кое авторот преку одреден мотив ги слика своите внатрешни чувства. Сликата е изложена во Одделот за современата ликовна уметност, каде што е претставена историјата на современото сликарство во Битола и Македонија. Ова е важно за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Завод и музеј од Битола.